Празни муабети со гордост ви ја претставуваат најновата хит комедија Sugar Free или Без шеќер со голема турнеја низ нашата држава. Влезници можете да си набавите на билетарниците 2 часа пред почетокот на претставите по цена од 150 денари или да си резервирате на нашата Facebook страна. Никако не смее да се пропушти. Sugar Free, празни муабети. Повелете, следниот. Добар ден! Добар ден, повели, седни си. Не! Не, јас сум Бале. Бале Баличо. Здраво, Бале, јас сум тетка психијатар. Мило ми е, тетка психијатар, јас сум Баличо. Седни си, Баличо. Не, не, јас не сум ненормален. Јас сум нормален. Јас немам проблем. Аха, а кој има проблем, Баличо? Брат ми. Аха, ми оти не го донесе брат ти? Брат ми, го донесов тука, е во чекалната, има проблем. Има. А каков проблем има брат ти? Сугестивен. Аха. Ги убедва сите и сам се убедва. А шо ве убедва брат ти? Дека е зајак. Зајак? Да, не убедва дека е зајак, плиша зајак дека е. Ајде, донеси го брат ти да видам. Тука е во чекалната сега. Ајде. Сега ќе го донесам. Бате! Дојди, бате! Дојди, не се срами сега. Ете го! Ме зафркаваш, Балич? Не! Ама ова е плишан зајак. Ете, тетка психијатар и тебе сега те разубеди. Значи не е убаво вака што прави. Бате, жити на мајка ти душата, само проблеми прави. Не е убаво вака. Следниот. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, доктор. Докторке, ние имаме еден проблем. Еден проблем. Интимен проблем. Еве, да, од интимна природа. И јас како да ви помогнам? Е, па, ако имате тука некое слободно место, некое чоше, да ни понудите, ние сакаме да правиме, да... Добро, ве разбрав. Чудно малку, ама јас сум тука да ви помогнам. Влезете, јас ќе ве надгледувам, ќе влезам, ќе ве видам. Ама дури вие, јас пациенти имам, добро? Не е проблем, не е проблем, ние ќе завршиме све, не мора ништо, не се секирај. Не е проблем. Ајде, оди, моли, оди таму. Чао, доктор. Следниот. Добар ден. Добар ден. Повели. Ладно, ладно надвор, ладно. Таки, Таки. Здраво, Таки. Так, сум бил јас тука. Сум бил и сум страдал од несоница. Аха. Дали пробавте со таблети? Не, не, комшијата ни го смена пасвордо и сега таблето го дадовме да не седи, да не мери прашина. Не, Таки, не, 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 со апчиња дали ви препишав? Апчи, не, не, рече Таки, Таки, одиш дома, да си одиш, да си легнеш, да си легнеш и да си броиш евра. Оти многу сакам да си бројам евра. И си бројам, ќе си легнам и ќе си бројам 1 евро, 2 евра, 3 евра, и си бројам, си бројам и на крај ми фали 1 евро, ми фали. Смири се, Таки, Таки, смири се, смири се. И? И после пак дојдов тука, дојдов. И после ми рековте да бројам овци, како сите. Една овца, две овци, три овци и бројам 999 овци и ми иди на крај последната и со човечки глас ми вика: „Таки, кај ти е тоа 1 евро?“ И јас не можам да заспијам, мене очи ќе толкај. Таки, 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 смири се, смири се. Ќе ти препишам апчиња, добро? Да ги бројам? Не, да ги пиеш. А, да ги пијам? Да. А преку социјално? Не треба ти ништо да плаќаш. Не? Не. Еве, овие се за тебе и овие ќе ги земеш. Фала, Е, така. Фала. Ладно, парно, да пуштите. Ладно. Да ги проверам јас. Е. А ти кој си? Знам јас кој си ти. Ти си куче, си го бараш стопанот. Или друго нешто си, а? Ма тревка имаш ти во устата, ти си сигурно желка. Не си желка. Знам, ти си коњ. Коњ си? Коке, дај бе, ала бе, жено, ти се гледај си таму работата, коњи и желки овде, не знам што се, кабланска ти места ми е овде. Готово! Ајде, дај, дете. Како сум свршил работа. Докторке, ние свршивме. О, како сум свршил работа. Многу ми е мило. И што сакав да ви кажам, никаков проблем нема. Од се што видов, се таман. Во ред, све. Све. Во ред. Браво, доктор, фала многу. Колку ти должам? 300-ки како преглед. 300 денари, еве, доктор, одма 300 денари. Повели да ги трошиш со здравје. Фала. Фала ви вас, доктор. Утре може да дојме во околу 5, 5 сат? 5 и пол? 5 и пол, како ви одговара? Ама зошто? Ви реков дека нема никаков проблем. Како нема доктор проблем, како па ние имаме проблем? Да. Не, ако немате вие проблем, ето. Значи, јас, она е смажена, јас женет, да плаќаме хотелска соба е 3000 денари, а вие ни тука не оставате за 300 денари. И плюс 200 денари социјално ни враќа. Па у ќар сме плюс бе, докторе. Ме разбираш? Следниот. А, и убави ви се сликите. Повелете. Миле, Мичо, Мичо. Миле Мичо. Повели. Миле Мичо. Докторке, имам една мака. Аха. Една мака имам. Секоја вечер, докторке, сонвам мачки. Добро де, вие сигурно многу сакате мачки. Сакам, сакам, сакам мачки, мачина, ама сакам, повеќе сакам спорт. Фудбал. Спорт сакам, да, бранам сакам, сакам, шуткам, ама сонвам мачки кај што играат фудбал. Да, мачки играат фудбал, шуткаат мачките фудбал и да виш обрат. Едната шутка, другата дрибла, па ќе му влези, кој ќе му направи фал, кој ќе му направи една, кој ќе удри, та мачка кој ќе му направи фал и после другата една што имаше брани да ви, кој ќе се фрли вам и после ќе се фрли. Не знам што прават мачките, кој ќе игра, Не е проблем. Во фудбалот. Ќе ти дам едни апчиња, ги имам тука одма, ќе ги пиеш, ништо повеќе нема да сонваш. Вистина? Вистина, ама ќе ги почнеш од вечер, добро? Добро. Еве, повели, од вечер почни со пиење. Фала. Докторке, а ќе може да почнам од утре да ги пијам? Зошто? Вечер е финалето. Ќе се фрли то, ќе брани мачето.